Завршивме уште една работна недела и тоа во знакот на играта, песната и драматизацијата, заедно со нашите најмили, посветена на празникот на жената. Вие ги следите вестите на телевизија Свет, а што се подготвивме, останете со нас да видите. Почнуваме по рекламите. Меѓународниот ден на жената е меѓународен празник што се одбележува на 8 март секоја година. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. Идејата за одбележување на посебен ден посветен на жените потекнува од почетокот на 20-тиот век, а на неа посебно инсистираше социјалното движење. Првиот ден на жената е одбележан на 28 февруари 1909 година во САД по иницијатива на Социјалистичката партија на Америка. На 8 март 1913 година, жените ширум Европа одржале мировни собири. Денес 8 март е државен празник само во малку земји, како Русија, Белорусија, Молдавија, Украина, Ерменија, Бугарија, Монголија, Узбекистан, Виетнам, Кина. Република Македонија е една од ретките земји во кои се празнува меѓународниот ден на жената, иако овој празник има само символичен статус и не е поврзан со идеалите за родова рамноправност. Сепак, нашите најмили се овде за да не подсетат што значи да си жена, мајка, баба. Да погледнеме што децата од детската градинка Рахилка Гунева подготвија за празникот на жената. Драги родители наши, денес ќе имаме посебен час за сите жени, посветно ќе биде, за нив песни ќе пееме на глас. Празникот нивни иде. Другарчиња, ајде да си позборуваме, ајде да си раскажуваме. Се што знаеме за нашите мајки. Еве, мојата мајка е најубавата мајка на светот. А как си се вашите мајки? И мојата, и мојата, и мојата. Секое дете, неговата мајка, неговата мајка на светот. Во пресрет на меѓународниот ден на жената 8 март и учениците од оделенска настава заедно со нивните наставнички подготвија едночасовна програма посветена на мајката.
Игра, драматизација, песна, се на едно место, со порака до најсаканото битие на планетава Мајката. Во продолжение погледнете дело од приредбите на основните обштински училишта Гоце Делчев и Кирил и Методи. Неделава Агенцијата за вработување пушти уште една мерка за вработување, познатата мерка практиканство, наменета исклучиво за млади невработени лица до 29 години. Имо возможува да се стекнат со работно искуство пред вработување. И оваа мерка има некои измени, се со цел да се заштитат невработените лица кои ќе искористат мерката практиканство, а работодавачите ќе мора да исполнат одредени услови доколку сакаат да примат практиканти во нивните фирми. Од понеделникот 2.3.2015 година излезе нова мерка од оперативниот план за активни мерки и политики за вработување на Агенцијата за вработување на Република Македонија, поддржана од владата на Република Македонија. Оваа мерка се нарекува практиканство и се спроведува од наша страна, а е под подкорителство и со помош на ИПА програмата за вработување на млади до 29 години, што се евидентирани како активни баратели на работа на евиденцијата на Агенција за вработување на Република Македонија. Практиканството се однесува исклучиво за млади до 29 годишна возраст, кои што имаат завршено најмалку средно образование и кои што до сега немаат никакво работно искуство. Значи, практиканството се однесува за вршење на практична работа во време трајање од 3 месеци, за кој период Агенцијата за вработување на Република Македонија на младите невработени лица до 29 годишна возраст ќе им овозможи да се стекнат со практично искуство во просториите на приватните работодавци, за кој период од 3 месеци Агенцијата за вработување ќе им исплаќа паричен надоместок месечен во износ од 5029 денари директна парична помош, 618 денари осигурување во случај на повреда на работа и персонален данок од 559 денари. Значи, овие средства ќе бидат покриени од страна на проектот финансиран од Европската Унија и од ИПА проектот. Постојат неколку критериуми кои што треба да ги исполнуваат односните работодавачи, приватни, како што спомнав,
кои што сакаат да ангажираат вакви млади лица до 29 годишна возраст. Значи работодавецот треба да е приватна фирма, значи никако јавна или државна или општинска установа. А фирмата, односно работодавецот треба да има најмалку двајца вработени. Банкарската сметка на работодавецот да биде активна од барем од 2014 година, да ги има намирено сите даноци, придонеси и обврски спрема државата и минималниот, максималниот број на практиканти кои што можат да бидат земени од страна на приматните работодавци зависи од бројот на вработени кои што ги има односната фирма, односно еден практикант, доколку вкупниот број на вработени е 4 лица кај фирмата, двајца практиканти, доколку вкупниот број на вработени е до 10, меѓу 3 и 5 практиканти, доколку фирмата има преку 10 вработени, и 6 или повеќе практиканти, доколку вкупниот број на вработени во фирмата која што планира да аплицира има повеќе од 100 вработени. Значи, новина во оваа мерка практиканство е тоа што може да аплицираат и невладени организации, кои што имаат барем едно невработено лице и мора да имаат статут, односно да биде прецизирано во нивниот статус, доколку тие се однесуваат на родовата еднаквост, сите форми на семејно насилство, еднакви можности, антидискриминација, заштита на деца, социализација и се разбира ромската популација. Значи, за време на постапката за евалуација, предност ќе им биде дадена на оние работодавачи кои што ќе понудат работен план за практиканството, како и работни задачи кои практикантите ќе треба да ги извршуваат за периодот од 3 месеци. Без оглед на горе споменатите обврски, нели, Агенцијата за вработување ги задржува своите права да ја одбие некоја од апликациите врз основа на некоја друга одредба која што не е спомената во огласот, како и во случај на конфликт на интереси. Значи, новина во оваа мерка е тоа што, како што спомнав, конфликт на интереси, значи, доколку односниот работодавец поднесе барање за земање на практиканство на лице кој што е во директна врска, односно сродство, брат, жена, деца и така натаму, нема да му одобриме такво нешто. Значи, при аплицирањето работодавецот треба да подпише и изјава за конфликт на интереси, со која што изјавува дека со практикантот, со кој што планира да склучи договор за практиканство, не е во никаква крвна врска. Значи, оваа мерка трае во текот на целата 2015 година и на секои 20 дена тимот кој што е составен од експерти од ИПА проектот и од Агенцијата на вработување на 20 дена ќе ги разгледуваат апликациите и ќе ги одобруваат. Исто новина во оваа мерка е што по истекот на 3 месеци од практичната работа, работодавачот нема обврска доколку не ги исполнат критериумите што ги бара работодавецот за да ги вработи после 3 месеци, со тоа што нашата намера не е само работодавците да ги искористат лицата на практична работа, туку нашата намера е после стекнувањето на определеното работно искуство се разбира да им понудат и соодветен работен ангажман. Значи, оваа мерка, како што споменав порано, се однесува на конкретно потенцирам на млади лица до 29 годишна возраст кои што немаат никакво претходно работно искуство, значи стаж пријавен во Агенцијата за вработување и се што треба да дојдат заинтересираните невработени работодавци да подпунат формулар за интерес за учество во мерката во текот на целата календарска 2015 година и доколку ги исполнуваат условите што беа претходно кажани и што се истакнати во огласот, ќе им биде позитивно одговорен. Намерата е младите лица да се стекнат со определени практични знаења, кои што понатаму ќе им се најдат во нивниот иден работен ангажман. Доколку работодавците не го задржат на работа невработеното лице, после истекот на 3 месеци, се должни да им издадат и определен документ или потврда со која што
ќе им во потврдата би стоело дека извршувале определена практична работа на невработените лица. Министерството за транспорт и врски распиша неколку објави за отуѓување на градежно неизградено земјиште, собственост на Република Македонија. Станува збор за објави за продажба на две градежни парцели за изградба на бензински станици, 4 градежни парцели за изградба на винари, 7 парцели за изградба на објекти за комерцијални и деловни намени и 15 градежни парцели за изградба на објекти за лесна незагадувачка индустрија, сервиси и стовариште. Предмет на електронското јавно надавање е градежно неизградено земјиште, собственост на Република Македонија, предвидено со урбанистички план. Право на учество на јавното надавање имаат физички лица, државјани на Република Македонија, државјани на држави членки на Европската Унија, како и државјани на држави кои не се членки во Европската Унија, а под услови на реципроцитет може да стекнат право на собственост на градежно земјиште на територијата на Република Македонија и правни лица, домашно правно лице. Целосниот текст на јавните објави може да се прочитаат на веб страницата на Министерството за транспорт и врски. На друштвените мрежи започна кампања на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, насловена како Моја Македонија. Слики од убавините на Македонија масовно се споделуваат на друштвените мрежи од страна на младите. Од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН изјавија дека оваа кампања ја започнуваат се со цел промовирање на убавините на Македонија и културното наследство. Исто така најавија дека оваа активност ќе продолжи во наредните неколку недели со што поголем број на слики од целата територија на Македонија кои се од непроценливо богатство за нашата земја. Целта е да допрат до што повеќе корисници на друштвените мрежи. Со оваа интересна кампања го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, следува спортот. Ова се настаните од спортот. Селекцијата на Академијата на ФФМ го освои турнирот на УЕФА на Кипар. Ѓоргиев, ги анализиравме грешките, сега можеме да го изненадеме работнички. Ке има ли бойкот во Формула 1? Паралелката од фудбалската академија на ФФМ го освои развојниот турнир на УЕФА кој изминативе денови се одржа на Кипар, откако во последниот натпревар денеска ја совлада селекцијата на Ерменија со 2:1. Селекцијата на академијата од генерацијата 1999-2000 во конкуренција на академиите на Грузија и Ерменија го освои првото место. Претходно против Грузија славевме на пенали со 5:4. Селекцијата на домакинот Кипар настапи надвор од конкуренција. Пласманот на табелата, но и новиот систем на надпревари сакаше Хоризонт Турново на стартот од пролетната сезона, двата почетни надпревари да ги има против актуелниот шампион Работнички и двата на националната арена Филип II. Во очекување на втората пресметка, еден од најдобрите фудбалери на Турновци, Драган Ѓоргиев, вели дека неговиот тим не заслужил пораз на средбата пред една недела, но извлечени се добри поуки од таа средба. Шпанскиот возач Фернандо Алонсо нема да настапи на првата трка од новата сезона во Формула 1, што на 15 март ќе се вози на патеката Алберт Парк во Мелбурн, поради големиот инцидент што го имаше на тестовите во Каталуња. Но неколку тимови би можеле да ја бойкотираат Австралија, сомневајќи се дека условите за возање во шампионатот не се со задоволителна безбедност. За крај проследете ја временската прогноза. Времето денес нестабилно со врнежи од дожд и снег и ветровито. Врнежи од снег се очекуваат над 800 метри надморска височина.
Во вечерните часови и во текот на ноќта, врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег во пониските предели до 400 метри надморска височина, а во западните предели ќе дува засилен североисточен ветер. Ветерот ќе достигне брзини до 30 км на час. Утринските температури од минус 1 степен Целзиусов до 6 степени Целзиусови, а максималните дневни ќе достигнат до 0 степени, односно до 9 степени Целзиусови. Овде завршуваме, јас ви благодарам за вниманието. Ви посакувам убав и пријатен викенд во друштво на оние кои што најмногу ги сакате. Не заборавајте, во недела честитајте го празникот на вашата мајка, баба, жена.